Еве, на нас повторно назад после рекламите продолжуваме со остатокот од содржината кој што ја имаме подготвено за вас, драги гледачи. Улични перформанси, спектакли од целиот свет, чудесни илузии и музика се само делот на станите кои Баскерфест ги понуди на 16. се до 25. јуни. Ова година ќе настапуваат различни изведувачи од целиот свет. Фестивалот се одржува по 12. пат. Град Скопје како главен покровител на овој настан ќе издвои 1.200.000 денари. Жонглери, акробати, танчери, магионичари, кловнови, илузионисти и музичари ќе бидат дел од уличниот театар Баскерфест. Тие од 16. до 25. јуни ќе ги забавуваат посетителите на градскиот плоштад Македонија во Скопје. Сандра Темова е еден од организаторите, им вети на граѓаните дека забава ќе има за сите возрасти. Таа додаде дека за прв пат ќе има шоу со балони и настап од група музичари со ударни инструменти од Руманија. Најголемото убавина во овој фестивал е тоа што е наменет за посетители и граѓани и во која возрастна група или состав, бидејќи има буквално забава за сите, бидејќи е наистина позитивен модел. Значи имаме детска работилница од текот на овој настан, која што започна од 18.40 часот. Исто така имаме настапи на нашите артисти, кои што започнуваат од 19 часот и траат цел 23 часот, додека музичката програма започнува од 22 часот и трае до 1 часот и полна. Би сакала да кажам нешто за младичните артисти. Наистина имаме многу интересни изготвувачи и настапи, кои што стварно вреди да се погледнат. Со нас на Вапис конференција се две групи на артисти кои што ги издвоивме, кои што наистина е интересно за оваа година. Тоа се Мастер и Маргарита од Србија, кои што работат со оган, и Мистер и Мисен Павел, кои што работат со балончини и се наистина и пленат детските срцки. Еден од изведувачите на овогодишниот фестивал по шести пат ќе има перформанс оган. И ова година е еден од бољих година Баскерфеста по питању артиста, има јако јаки. Ова година има подобри артисти од други години и добри имиња од целиот свет, има интересни настапи. Ги повикувам сите граѓани на Македонија, не само од Скопје, да додат и да учествуваат на Баскерфест. Ги повикувам граѓаните да го видат нашиот настап со оган, настап кој го градевме со години, токму со публиката во Скопје. Коце Трановски, градоначалникот на Скопје, кој традиционално го подржува Баскерфест, на денешната пресконференција, ги повика граѓаните да уживаат во настапите на учесниците на фестивалот. Ќе има многу различни содржини, на кои што ќе имаат можност да уживаат граѓаните на градот Скопје, значи покрај улични артисти и жива музика, ќе имаат можност да граѓаните на градот Скопје и туристите и оние кои што се дојдени на гости во градот Скопје да уживаат и во представи, во пантонима перформанси, во она што ќе ги покрират уличните танчери, креативни активности, ликовни изложби, базар на ракотворби, работилници, зострански и домашни артисти, така да има една можност за различни категории на возраст на луѓето и различни вкусови да може да уживаат во сето она што ќе го пружи во годишниот Баскерфест. Би сакал исто така да напоменам дека градот Скопје е првиот балкански град кој што го организира овој Баскерфест. Град Скопје како главен покровител на овој настан ќе издвои 1.200.000 денари.